прв отворен дел за граѓаните во општина Штип. Градоначалникот, директорите на јавните предпријатија и представници од доделенијата при општината во холот на салата на Совет на општина Штип поединечно ги слушаа проблемите и барањата на граѓаните. Штипјани се согласни дека убаво е кога има вакви средби, но се надеваат дека ќе бидат и корисни. Велат не само да ги слушаат, туку надлежните и да одговорат на нивните барања и да ги решат проблемите. Се добри, а дали ќе има корисни, видиме после разговор. Ти имат и тоа и те какви проблеми, али проблемите повише произлегуваат пак од тука, затоа што нивните инспекцијски служби и вработени не си ја вршат правилно работата или намерно не ја вршат или довлачуваат. И затоа граѓаните барат лично кај градоначалникот. Значи затоа сме тука, да го кажеме проблемо гласно, да го слушне, па да нареде на неговите надлежни кои досега се го решавале проблема, а не се го решиле. Значи пак тука е, како да кажем, главната алка, клучот. Секако, у секое време оти, секаде има не луѓе. Валда ке и реши, кој ке се пожалат пред градоначалникот, нада се на решавање на проблемите. Секако, со воа младо момче, градоначалниче, ја мислам дека ке има, меѓу тоа редовно да има. Не кој има интерес само, за тоа секој месец да има. И да има прием, да се ги кажаат луѓето своите проблеми и задачи. Затоа и да се реализират, не само да се обетат, како пред избори, па после бега од народ. Градоначалникот Јорданов пак се надева дека ваквите средби ќе ја устварат целта, ќе ја вратат до вербата на граѓаните. Како што рече, дополнително ќе ја насочат и работата на локалната самоуправа, за да се работи на вистинските потреби на граѓаните. Интересот на граѓаните во овие изминати 100 дена, во кои што сум нов градоначалник, е евидентен дека имаат зголемен број на потреби, на проблеми за решавање на нивните проблеми и предлози кои што ги имат, па затоа одлучивме секоја среда заедно со сите вработени под локална самоуправа да бидеме нивен сервис, да ги сослушаме и да се потрудиме да ги решиме нивните потреби и барања. Така да, еве, јас ги охрабрувам сите наши сограѓани во наредниот период, секоја среда од 18 часот, да ни се приклучат. На првата среда граѓаните покажаа дека имаат голем интерес за ваквите средби, но вела добро е ако ова не остане овде.